Вака, значи на 25 и 26 мај, како што кажавте, во Дубај се одржа светски ученички куп. Тоа беше настан за кој ние немавме некои подетални познавања, како ќе се случува, како ќе течат работите таму. Меѓутоа, беше голем предизвик за нас и ние го прифативме тоа. Спремни да се соочиме со сите препреки. Може би не очекував да се случи тоа што се случи, за кое девојчињата ќе кажат после. Меѓутоа, еве, успеавме да отидеме до таму, да го искусиме сето тоа и да осетиме што значи да се присуствуваме на еден таков настан. Настанот по себе е многу битен затоа што нуди можности за чекори нанапред во образованието на децата. Јас сум многу горда на моите девојчиња. Горди сме и како јас, како нивен предметен наставник. Гордо е и целото училиште, а се надевам посебно се горди нивните родители. Надпреварот опфаќа дисциплини од повеќе области, меѓу кои дебата, пишување есеи, квиз и предизвик, односно зададени ни беа 120 прашања на кои требаше да одговориме во рок од 1 час. Сето тоа е организирано во 2 дена во кои имавме можност да ги видиме по различните гледишта и аспекти на нашите врсници од другите земји, при што ги усовршивме и нашите. Посебно сакам да истакнам професионалноста на самата организација и нивниот тим, како и самото училиште во кое што се одржа надпреварот. Сето тоа нам ни овозможи да се запознаеме со начинот на кој функционират нивните училишта, нивниот концепт на учење, како и програмата која што е примената во училиштето. Имавме можност да увидиме каде сме ние во споредба со другите ученици кои беа присутни на надпреварот. Самата големина на овој светски куп може да се види од самиот факт дека финалето ќе биде одржано на Yale University во Америка. Можем да кажем дека надпреварот ни овозможи да се стекнеме со нови пријателства и познанства со луѓе од целиот свет, да разменеме мислења и искуства во полето на образовниот систем и пошироко и да се запознаеме со нивната традиција и култура. Срекни сме што се враќаме дома со голем успех, 12 медали, од кои што 10 се златни, а 2 сребрени, што и ова ни овозможува пласман во полуфиналната рунда. Се надеваме на успех во Атина, а зошто па да не и на Йейл во Америка.